Со транспарент промената доаѓа и со подршка на нивното членство, лидерите на опозицијските партии од албанскиот блок Демократско движење БСЕ и Алтернатива на плоштадот Скендербег во Скопје најавија нивната коалиција. Обединети под името Европски сојуз за промена, приоритет ќе им бидат евроинтеграциите и борбата против корупцијата, а притоа ја искористија можноста да упатат пораки кон нивниот најголем ривал Дуи. Лидерот на Алтернатива Африм Гаши рече дека не планираат да прават компромиси со интеграцијата на земјата во Европската Унија, а разликата со другите име дека не се залагаат за застарување на кривичните дела и амнистија. Притоа тие се за внесување на бугарите во Уставот, но и за укинување на 20% како дефиниција за албанскиот јазик. Крајно е време е навредливите уставни формулации за албанскиот јазик да станат минато. Навистина е важно да се исполни преземената обврска за внесување на бугарите во Уставот, но подеднакво важна е и гордоста на албанците. Желбата за промени на албанскиот народ ги натирала да ги стават разликите на страна, а Дуј, како што рече лидерот на БЕСА Билјалка Сами, ке бара сламка за спас и ке се обиде да направи раздор меѓу нив. На Али Ахмет и на сите негови слуги сакаме да им порачаме следното. Подготвени сме, прочитани сте, тргнуваме во конечна демократска битка за искоренување на злото кое го произведувате за албанскиот народ. Целта е да се стави крај на лошото владење и да се донесат промени, бидејќи Дуј, како што рече лидерот на демократско движење Изет Меджити, е со изминат рок и во неа се инсталирани грст криминални пратеници кои работат за лични интереси. Цената ќе ја платат основачите, членовите и честните структури кои ќе наследат идеолошки и морално здробен политички субјект. Ние, Европскиот сојуз за промени, ќе ја донесеме долго очекуваната промена на албанската политичка сцена во земјата. А за ова, нашата врата е широко отворена и ни треба секој чесен и праведен човек како основни вредности и предуслови за ослободување на земјата од канците на оние кои повеќе се грижат за својот џеб, отколку за иднината на албанскиот народ. Воедно тие најавија дека заеднички ќе настапат на предстојните избори. Ќе имаме заеднички листи и ќе имаме наш кандидат. Тие порачаа и дека работат на заедничка програма и очекуваат да излезат како победници кај албанските гласачи.